Информациите стигнуваат до вас. Ратевските бамбуци на верскиот празник посвете на Свети Јован Крстител го избрка злото и лошите духови од малешевијата и порачаа среќа, здравје и беритет. Живото наследство, старата вековна традиција која ги обединува традиционалните зимски обичаи во малешевијата, годинава по петти пат организирана како карневал со меѓународен предзнак, донесоа во Ратево над 200 маски од земјава и од соседството. Многу е убаво, дојдовме да ги избркаме лошите духови од малешевијата. Јас сум најпијаниот поп. Јас прв пат дојгам во Ратево, меѓутоа сум изненадена од нивното гостопримство. Многу ми е мило што сум тука. Малешевскиот карневал во комбинација со алтернативниот туризам е со тенденција за промоција на регионот. Секако, промовирајќи ја општината како туристичка дестинација, е внесен и овој денешен ден како настан во општината, кој еве и самите гледате, и се присутни гости од Република Бугарија, се присутни гости од цела република. Оваа традиција во Ратево постои од многу одамна, дури преди 200-300 години, но во последните 10 години малце нашиот карневал Ратевски бамбурци го модернизиравме. Бамбурци се мажи облечени како животни со тешки и нечисти кожи со маски на главите и дзвонци, кои по пагански обичај ги бркаат лошите духови. Етнолозите велат дека вакви маски има и во Италија, Шпанија, Бугарија. Сите ратевчани и гости, бамбурците денес ги црнат по лицето. Велат нема лутење за тоа, така налага традицијата. Црнењето е за здравје. И годинава малешевскиот карневал е во организација на Ратево и Берово, а за најдобрите маски следуваат награди и признанија.